Охрид е препон со туристи. Традиционално овој празничен викенд во главниот туристички центар се бара место повеќе. Потполно исполнети се хотелските капацитети и приватното сместување. Со оглед на тоа дека временската прогноза е, би рекол, позитивна во однос на туристичката сезона, јас сметам дека овој шпицна сезона ќе потраи и во наредниот период, не само околу Илинден, туку и ќе продолжи и после тоа. Во градот има забава за сите вкусови. На Охридско лето настапува светскиот виртуоз на виолина Стефан Миленковик, на стадионот Билјанини извори, концерт на балканската звезда Здравко Чолик, но и многу диджеи, фестивали, естрадни звезди и по плажите и дискотеките. Ново ми се допаѓа, супер, денеска пристинаме тука, одлично. Сека година присутуваме тука и ми се допаѓа многу. Добра услуга се. На добар ноќен живот има. Све е супер. Па ми сме одушевлени. Па не знам што лепше, не могу пронаќи речи кои бих тоа описала. Мени е ово први пута, први сусрет, али одушевлење е... Били сме и на Светом Неуму. Доиста сте постали право, но, на високој туристичкој разини. Но лудите забави до раните утрински часови залиени со алкохол носат и инциденти, тепачки во кои голем број повредени завршуваат во болница. Надлежните велат, подготвени се да одговорат на двојно зголемените интервенции во шпицот на сезона. Своја екипи сме подготвени. Ако дежураат по еден специјалиста по одделенијата, али по потреба, имаме доктори на повик по распоред, кој распоред за два месеци унапред е направен. По распоред сите си знаат по нови програми во колку сатот на кое место треба да бидат во тек на денот. Според полициската статистика, значително се намалени нарушувањата на јавниот ред и мир во Охрид. Ако во 2010 година имало 169 нарушувања во јули и август, лани имало само 49 такви инциденти. Со засилени контроли од надлежните, овие празнични денови се очекува да минат мирно.